Моментов се работи на делницата од Штип до Крупиште, која што е 14 километри, има некаде вредност околу 20 милиони евра. За втората делница, која што треба да биде од Крупиште до Кочани, моментот се одвива тендерска документација и по завршувањето на таа тендерска документација ќе се отпочни со сите активности. Имате во проектот, да кажеме, испуштени работи околу геомеханичките испитувања. Имате вкрстување со гасоводот. Имате вкрстување со асфалтната база на Синохидро која пред тоа постоела. Но да не се жалиме само, преминавме на конкретно решавање на проблемите и најголемиот успех пред тоа прво се направи во експропријацијата.